За Македонија е поважно да нема криминал отколку да има уставни измени, изјави претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Промената на уставот не е критериум, како што вие велите, за изолирање на Македонија. А од друга страна, пак од истите тројца добив уверување дека во ниту еден момент не го кажале зборот изолирање, туку рекле ќе има задоцнување во процесот. А задоцнување во процесот ќе има, односно дилеј, вака на англиски, никаде они не спомнале изолација. Ќе има задоцнување во процесот заради тоа што владата на Ковачевски потпиша договор под бугарски диктат, кој што народот не го прифаќа и надвор од политички консензус. За вчерашната средба со тројцата министри за надворешни работи на Австрија, Словачка и Чешка, како и на престојната со уште тројца со кои тој ќе разговара на темата уставни измени, Мицковски порача уште од сега, навестувајќи го епилогот од таа средба. Нашата порака е иста, нашите аргументи се исти. Од таа страна јас не слушам нова поента. И ако доаѓаат за тоа, навистина ќе бидам разочаран и загрижен. Според Мицковски, единствен виновник што Македонија ќе доцни на патот кон Европската Унија е сегашната влада. Основен виновник, ако Македонија задоцни во процесот, е оваа криминална влада, затоа што, освен тоа што потпишува договори на слепо, многу краде и е неспособна.